Вработени во јавното предпријатие Чистота и зеленило заедно со членови на Сдруженијето Кумановски акцијаши денеска организира акција за чистење на спомен Костурница. Освен извршувањето на редовните активности, Чистота и зеленило периодов ги поставува и новите контейнери кои беа добиени како донација, а подолг временски период беа сместени во депото на пајак службата. Надлежните посочуваа дека дел од новите контейнери веќе се распоредени во руралните средини, а ќе се продолжи во населбите и централното град. Редовно се чисти, сега поради есента, поради паѓањето на листот, сезоната на паѓање на лист есенска, значи работата е малку зголемена, затоа што листот редовно го сервисираме, го собираме не само тука на спомен Костурница, туку низ целото централно градско подрачје во Куманово, како на улиците, така по тротоарите и јавно цветно-зелените површини. Значи, покрај ова редовна работа на сервисирање на сметот низ градот, значи во овој период имаме и разнесување на новите контейнери, така да дел од новите контейнери што ги имаме добиено како донација, дел руралните средини веќе ги покривме со нови контейнери, така да и на самото јавно предпријатие ќе се овозможи, значи, полесно собирање и сервисирање на сметот и мислам дека и ќе имаме и убава по чиста животна средина. Контейнерите исто така и во централното градско подрачје редовно секојдневно ги заменуваме. Старите веќе истрошени, хаварисани стари контейнери ги отстрануваме, а на нивно место поставуваме нови контейнери. Продолжува и современиот начин на депонирање и одлагање на сметот во градот. Полуподземни контейнери со капацитет од 5 метри кубники бидат поставени на уште неколку локации во градот, најавија надлежните. Полуподземните контейнери се покажа многу ефикасни. Значи во централното градско подрачје каде што ги имаме поставено полуподземните контейнери, значи веќе немаме диви собирачи први на пластика кои и од обичните контейнери ја извадува и пластика, но не само пластиката, туку и сметот што се наоѓа во нив расфрлува околу контейнери, така да сега тоа го нема. Значи исто така и кучињата, скитници што се наоѓаат низ градот што го вадеа сметот од обичните контейнери, веќе не може тоа да го прават. Нема веќе ширење на непријатна миризба. Немаме застој сега во сообраќај, значи многу поефикасно и побрзо се сервисираат полупоземните контейнери, така да и сообраќајот е растеретен. Позитивните искуства од поставувањето на вакви контейнери Куманово ги црпи од градовите од европските држави. Полуподземните контейнери имаат значителен капацитет за собирање на смет, поедноставни се за одржување и се скратува времето на собирање на сметот.